Благодарам, другарчиња, за убавата стихотворба, за убавата песничка. Навистина е така. Јас сум есенска кралица, но моето време полека поминува и веќе се изморив. Немам сили повеќе. Морам да си одам. Но, другарчиња, сакам да ве израдувам со една убава приказна. Приказна за животните во шумата во доцна есен. А знаете ли вие кои се тие животни? Да! Сега прво да погодите неколку катанки, да видите кои се гласните ликови во приказната. Така сега. Во шумата птицко шета со опашка како метла. Таа зверка пилци краде, а потоа си ги јаде. Браво, другарчиња! Ајде сега втората катанка. Оревчиња, лешничиња, таа многу сака, подрвја скока, леле, другарчиња, па вие се си знаете? Сега сигурно нема да погодите. Животинче диво, со кожуче сиво. Кора, дрво, делка, многу сака зелка. Сега нема да погодите, знам. Живее во планина, во шума густа. Има остри заби и голема уста. Браво, другарчиња! Ги погодите сите гратанки. Сега вака. Во една шума, блиску до едно село, си живееше една игра лисица. Таа цел ден шеташе гладна низ шумата, а и многу и беше студено. И така стигна до едно дрво во кое живееше верверичката. Давајте, да видиме што ќе се случи. Може би тоа ќе ми помогне, па ќе се стоплам во неговата кутичка.
ти студи и гладна си, а? Сега ли најде шумата да удаш, да се стопиш и да каснеш нешто сакаш? Не, зајко, не сум гладна, осамена сум, за друштво сум страдна. Ајде, те молам да влезам во твојата дупка, па заедно ти се помуабетиме, времето побрзо ќе не мине. Не е мила. Оди по ковчиња да си јадеш, зашто знам кога си гладна, не гледаш многу што ќе јадеш. Не зајко каков си, па се разбира дека по ковчиња ќе крадам, не плаши се, зајачко месо, јас воопшто не јадам. Ама види рака, кога тогаш и не се видиш некоја мака. Јадеш, не јадеш? Јас ти знам. Ајде, чао, кумалиске, со мене не се мајтапи. Оди да ради од мојата куќа. Зајко, избил како вербеничката. Не сака да ме прими дома. Да одам јас, дечиња, тука Ешко? Ешко, таралешко, подобро иди да не одам. Тој, на него иди да не се надевам. Тој сега топла дупка има, со слама и студи листја послана. Сега ниту јаде, ниту пие. Зимата цела ќе ја преспие. Здраво, живо, кумалиске! Тука гитарке! Гледам, сите животни во шумата ги посветуваш. Многу време им посветуваш. О, здраво, живо, кумчо, волчко! Па да, јас еве така низ шумата си талкам. Низ лисјава убави, безденци се валкам. А животните, да, ги посетувам. И дали се на бој проверувам. А ти, што правиш, волчко, низ шумава? Забиваш по цел ден како на некој надпревар да набиваш. Не знам лиске што ме натера. Сакав малку да се стоплам во мечкинава пештера. Кај баба Меца, па во ова време, баба Меца нели во длабок сон спие, а јаде ниту пие. Длабок? Кога до пештерата се доближи, Меца мрдна, па силно прдна, па заклучи. Отключението се исплаши. И сега, скокна преку големиот мотор. Не е бил сонот длабок. Јас да сум на твое место, не би се осмелила во пештерата на Меца да дзирнам. Колку би било убаво да влеземе и малку да се стопиме. Никако, Лисија. Ајде да бегаме, да не чуе, да не се подразбуди. Со вашето бегање повеќе нема ниту да ни студи. Море, Волчко, другар стар, ајде ние двајца да слеземе долу в село, јас Коковче и јагненце Бело, да си украдеме, да си имаме што да си јадеме. Малиске, само што изусти јагне бело, душава ми се стопли, срцево ми е весело. Но, чекај, знаеш, треба многу да внимаваме долу в село. Некој ловец да не ни свирне куршум в чело. Тогаш ќе ни биде весело. Кој ме вика, кој ме буди, па ја
година. Дали ви се допаѓа приказната? Знаете, моето време помина и треба да се збогуваме. Јас знам дека вие сакате многу приказни. Јас сега морам да си одам и да се збогувам со вас. Но ви ветувам, следната година повторно ќе се видиме. Довидување! Ai, so